Što se случува во 3 минути имаме го гледам сата. Што се случува без врата? Па сублиматот на денешниот ден покрај коронавирусот се разбира е најавените санкции на Соединетите Американски држави кон Русија и кон Саудиска Арабија. Географски далеку, но сепак едно ги обединува, тоа е дека Вашингтон смета дека планира да воведе санкции кон Русија поради Навални. Ќе подсетам, Алексеј Навални се наоѓа во 2,5 годишен затвор, бидејќи ја прекрши онаа затворска, онаа условна казна. Освен што е затворен и во затвор, зашто има голема забелешка од страна на меѓународната заедница, особено сад ради кршењето на човековите права, Навални од вчера е префрлен во една затворска единица кај Владивосток, ми се чини, каде што е тежок затвор, во тешки услови, нешто што може би не кореспондира со делото кое го направил. Така да, Вашингтон неделава планира да воведе сериозни санкции кон Русија. Овие санкции доаѓаат како резултат на минатонеделните санкции, кога Европската Унија воведе санкции кон Русија, барајки Навални да биде пуштен на слобода во пресед на парламентарните избори кои доаѓаат оваа година, кон крајот на годинава, бидејќи се смета дека Навални е најголемиот ривал на Владимир Путин, актуелниот председател, на предстојните првим парламентарни и регионални избори, а потоа и председателски. Добро, паралелно со тоа, еден од најголемите сојузници на Соединетите Американски држави, а тоа е Саудиска Арабија, еден многу комплексен однос, еден многу долготраен однос со децении наназад и така натаму, дојде исто така под удар на критики, иако морам да кажам дека сега пак критичарите на новата американска надворешна политика велат дека не се отиде до таму докаде што можеше да се оди со критиките. Ајде да не преразкажем. Па критиките се околу вмешаноста на престолно наследникот на саудискиот принц на кралот. Да, на кралот практично. Бин Салман кој е вмешан, кој е обвинет дека стои зад убиството на саудискиот новинар Джамал Кашоги, ќе подсетам, пред 2 години, 2018 година. Жестокиот критичар на саудискиот престол Джамал Кашоги, инаку новинар во неколку странски реномирани вестници, меѓу кои ми се чини и Вашингтон Пост, беше ликвидиран при неговиот влез во саудискиот конзулат во Истанбул, каде што му се губи секаква трага. Подоцна се дознава дека тој влегол, бил ликвидиран од страна по налог на саудискиот престолонаследник и потоа, нели, оние во задниот период мафијашки приказки дека наводно бил ликвидиран, ставен во киселина за да се изгуби целата трага дека постоел на планетава. Зашто администрацијата на Трамп многу го критикуваше Саудиска Арабија, особено Бин Салман, и тоа некако одеше се така додека не дојде новата администрација која го докажа, као според неа тоа дека го објави извештајот практично на ЦИА, во која ЦИА, иако нема директни докази, сите посредни докази наведуваат на тоа дека операцијата на Саудиска Арабија сепак под команда на Бин Салман. И сега се заканува Саудиска Арабија да добие исто така, односно да добијат санкции луѓето вмешани околу престолонаследникот. И секако ќе добија, прашањето дали Бин Салман ќе добие. И она што беше куриозитет, синоќа експлодира неколку проектили во еден од саудиските градови, што на момент предизвика огромна паника кај саудиците, стравувајќи дека може би Соединетите Американски држави извршиле ракетен напад, идентичен како што тој го изврше во Сирија пред неколку дена. Ке подсетам, Кашоги беше ликвидиран, бидејќи го пишуваше и тврдеше дека Бин Салман стои зад употреба на осиромашен ураниум во војната во Јемен против племето на Хутите. Така да се смета дека е тоа причина зашто бил ликвидиран. Ке видиме што ќе се случува, но американското сојузништво е големо, па ќе видиме како сето тоа ќе го надминат овие две држави. Да, тие тензии се нешто што ќе потрае и ќе имаме време да им се навратиме.